брзо. Вчера гледав оваква една емисија и ете се соочив со нов термин, не знам дали кој го знае, браво, дестилација на вештачка интелигенција. Што било тоа направиле овие од DeepSeek? Значи, нема веќе учење на големите модели на некој начин на кој што захтева многу човечки ресурси, многу пари, многу енергија, многу тренинзи, време и така натаму. Овие го земале целото знаење што го има моделот на OpenAI, направиле низ процес на дестилација, некој забрзано учење и чистење на останатите, него на најбитните работи, и го научиле моделов за фрагмент, за колку беше, стотина од овие, ако овие стотици милиони, овие за 5-6 милиони го направиле. Само да кажам, толку е жива, овако, материјата, да секој ден се менува, и истовремено сакам па да кажам дека во соседството, во Србија, прочитав вчера дека и они имаат баш Центарот за дигитална трансформација направи, сертифицираше, и тоа по сопствена, во соработка со факултетот од Нови Сад, претпоставувам, сертифицираше консултанти за вештачка интелигенција. Така да тоа е начин и тоа мора да го воведат сите компании.